Со специфични обичаи и адети, Свети Атанас и Зимен се слави и во тетовското село Седларце. Празнувањето почнува уште рано утрото пред изгреј сонце, кога се принесува курбан. Потоа во црквата се служи утрена литургија, се режат кумските колачи, а потоа цело село седнува на заедничка трпеза. Обичајот ни е со стара традиција, кој што не ја памтиме оваа традиција од кога ни е, мислим, прадедовци, дедовци, што се вика, и така си наставуваме по нивните стапки, не отстапуваме од тоа, све си тераме секоја година помасовно и помасовно, повише кумови ни да и така. И како започнува празнувањето? Па започнува празнувањето уште од пред, можем да кажем, уште пред 10 дена, 12 дена започнува, уште за Водици кога се собира низ село зарзавет, мислим, месо, брашно, ориз, кој како што може грав да даде, и така од тогаш започнува, кумовите се активни од тогаш, се договараа да за овој ден највише и сабајлето пред изгрев сонце, денеска на овој ден се кола курбаните, што се седум курбани имамо, се кола и после тоа, еве, како што гледате сега вака, владиката кога ќе дојде, се крши лебоите, после се наставува со ручек, све тие работи и од страна сите што доаѓаа, си може да си руча и така. Секоја година за празникот има по седум кумови, а кумството се чека и со години. Еден од годинешните кумови вели оти овој ден го чекал 8 години. Посака здравје и среќа за секого. Годинава прв пат сум кум, веќе 8 години го чекам ова кумство. На секого му посакувам да дојде и да биде кум. Па, чувството е прекрасно да бидеш кум. Сега цел ден ќе се слави, така? Ќе се слави, да, значи сега има старите и новите кумови влага, значи го прославуваат кумството, потоа има игранка во дворот и така. Празнувањето на Свети Атанаси во Седларце трае до доцна вечерта. Цело село се собира на славје во дворот на црквата.